Показателите за бројот и видот на поплаките упатени до Комисијата за жалби при Советот за етика во медиумите на Македонија во минатите три години од 2014 до 2017 покажуваат дека етичките и професионалните стандарди на новинарството најмногу се прекршуваат од онлайн медиумите, дури 79%. А потоа од телевизиите 12,6%, додека од печатените вестници и неделниците само 8%. Од вкупно 214 поплаки поднесени до комисијата во период од 3 години, најголем број се од организациите од граѓанскиот сектор 27%, потоа од медиуми и новинари 25%, односители на јавни функции, институции и политички партии 24%, како и 23% поплаки од други субјекти. Во 175 случаи, комисијата утврдила прекршување на кодексот на новинарите и изрекла морална санкција. 28 жалби биле неосновани или надвор од надлежноста на комисијата, а 11 жалби биле решени по пат на медијација. За Советот за етика во медиумите во Македонија е најзагрижувачки фактот што најголем дел од прекршувањата се однесуваат на основните правила на етичко новинарство, објавување точни, проверени и сеопфатни информации и разграничувањето на фактите од мислењето на новинарот. Особено загрижува и тоа што 49 или 28,8% од вкупниот број поплаки се однесувале на медиуми кои во јавноста ширеле говор на омраза, употребувале дискриминирачки искази или подтекнувале стереотипи и на тој начин им нанесувале сериозна штета на припадниците на одделни групи. Публиката која се информира главно од онлайн порталите или од други медиуми кои не ги почитуваат правилата на етичкото новинарство, станува лесен предмет на манипулација поради големиот број фабрикувани или полувистините информации. Ефектот на манипулација со јавното мислење уште повеќе се зголемува со тоа што таквите дезинформации и фабрикувани приказни потоа се споделуваат и коментираат на јавните мрежи. Имајќи ја предвид огромната манипулативна мок на дезинформациите и на фабрикуваните или лажните вести што се шират под маската на сериозно новинарство, сем во насока на поголема афирмација на саморегулацијата, воведе посебни правила за интернет порталите кои се членови или сакаат да пристапат кон сем. Но покрај воведувањето на овие правила, сем ги повикува сите медиуми да работат со професионален интегритет и да се заложат за доследна примена на основните принципи на етичкото новинарство.